Имате ли сознание? Не мора имење и презимење, тоа нормално органите за прогон ќе си го проследат. Но имате ли цврсти информации и сознанија за некој кој навистина се обрече? Е, вака ќе ви одговорам. Сознание во рамки на службите во Министерството имало и пред јас да станам тек министер во рамки на оваа влада. Сознание имаше и во овој временски период. Проблемот е што тие сознанија не биле процесирани. Тие сознанија биле ставани под тепих. Тие сознанија не биле ефектуирани така што требало да бидат ефектуирани во рамки на закон. И за тоа ќе има одговорност во иднина. И за тие кои што ги ставале под тепих, ќе има одговорност во иднина. Ќе види македонската ќе види македонската јавност во наредниот временски период, без оглед дали ќе биде Панче Тошковски или ќе биде некој друг на предметната позиција. Ќе види многу интересни случаи кои што се надевам дека во една законита постапка, врз основа на почитување на презумпција на невиност. Значи, се она што го гледавте до сега, овие 7-8 години и па и повеќе, се тоа обратно свртено, треба да е нормалност. Тоа се што гледавте беше ненормалност. Сите оние предмети кои што наводно беа предмети водени од страна на една или друга институција, многу добро и се познати на јавноста. Многу пати сум ги говорил до сега. Се до тоа беше само едно растурење на пердови, се со цел останување на власт на одредена гарнитура која што крвнички ја крадела од државата. Тоа треба да се стави на страна. Зборуваме за предмети произведени. Зборуваме за предмети кои што јавноста многу добро ги збори. И од специјалното јавно обвинителство. Многу добро, мислам, многу добро ги знае јавноста тие. Има ли сега прислушкување?